Денот на здравјето. Рудникот САСА го одбележа со најава за инвестиција од близу 3 милиони денари за комплетна реконструкција на системот за греење во здравствениот дом во Македонска Каменица. Ова подразбира набавка и поставување на комплетно нова опрема за затоплување. Договорено е поставувањето на новата опрема да се изврши веднаш штом се создадат неопходните услови. Вкупната инвестиција на рудник САСА во целосната реконструкција на системот за затоплување на здравствениот дом во Македонска Каменица надминува 2,7 милиони денари. Здравјето е сегмент за кој како компанија постојано се грижиме. Покрај вложувањата и мерките што ги спроведуваме во рамки на компанијата, наменети за нашите вработени, со задоволство донираме и во системот на јавното здравство, со цел да помогнеме да се одржи неопходно ниво на здравствена заштита за луѓето од целата наша заедница. Вели генералниот директор на рудникот САСА Олег Телној. До промената на системот за греење ќе се создадат оптимални услови за прием на пациенти и за работа на персоналот. Системот за затоплување во здравствениот дом има големо влијание врз капацитетот на услугата што ја обезбедуваме за пациентите, но и за целокупниот медицински и помошен персонал кој работи во оваа установа, затоа што придонесува за создавање на неопходните услови за престој и работа во установата за време на зимските месеци. Истовремено, новата опрема за греење што ја обезбедува рудникот САСА ќе ни овозможи заштеда на енергија и средства, кои ќе можеме да ги искористиме за уште подобри здравствени услуги за пациентите. Изјави директорката на здравствениот дом Гоце Делчев, примариус доктор Мара Глигорова, заблагодарувајќи се на рудникот САСА за најновата донација, како и за нивната постојана грижа и вложување во здравството. За да се зголеми достапноста на здравствените услуги и за жителите во најоддалечените планински места во општината, рудникот САСА неодамна набави и медицинско теренско возило кое и беше донирано на службата за итна медицинска помош во градот.